Почна смената на директорите во струмичките јавни претпријатија. Јавното претпријатие Паркиралишта доби нов директор. За прв човек на ова претпријатие е поставен Иван Стаменовски, дипломиран инженер, електротехничар вработен во претпријатието. Во директорската фотелија на јавното претпријатие Паркиралишта од денеска ќе седи Иван Стаменовски. Тој ќе го замени досегашниот директор Митко Бујуклиев. Смената на Бујуклиев е прва промена на раководителите на јавните претпријатија во градот по доаѓањето на Костадинов на чело на општина Струмица. Градоначалникот досега не откриваше дали и кога планира да го освежи раководниот кадар во општината. За сега нема информации дали ќе има нови промени и на директорите на Комуналец и Струмица Гас, на основните училишта, градинките, како и раководители на одделенијата во општината.